Во рамки на годишната програма на Министерството за култура за 2017 година, на градското аматерско културно-уметничко друштво Бража Джиновски од Гостивар му беа доделени два проекти за концерти низ Македонија, како и за меѓународно гостување во Бугарија. Во текот на оваа година, градското културно-уметничко друштво Бража Джиновски предвидува да даде 10 до 12 концерти. Во Гостивар 4 до 5 концерти, во Тетово, Барвеница, Македонски Брод, Битола и Берово. Исто така, во годишната програма на Министерството за култура на Република Македонија предвидено и гостување на Брача Джиновски во Република Бугарија, каде што ќе земе учество на меѓународен фолклорен фестивал во текот на месец јуни. Друштвото Брача Джиновски од Гостивар е формирано во 1950 година. Низ 67 годишното постоење има остварено 671 концерт во Македонија и на меѓународната сцена.